Почнува третиот час од отвореното студио на Еден телевизија. Почитувани гледачи и почитувани скопјани, ако деновиве забележите еден невообичаен велосипед и уште врзна го се вози па еден прилично горостасен човек од 42 години, татко на три деца, тогаш немојте да се чудите што тоа прави, а без да ги врти педалите. Мој вечерашен гостин е Игор Христов, електроинженер, еден од љубениците и креаторите на маркетинг онлайн, кој онлайн маркетингот и кој својата IT преокупација ја свртува кон една ново хоби. Тоа е електричен велосипед. Игор Христов е во нашето студио. Погледайте како тој изгледа, особено каков е неговиот продукт. Игор, повели. Добро. Баш убаво. Се надевам дека дома... Добро дошло. Се надевам дека дома не го валкате паркетот. Со оглед на фактот дека велосипедот предполагам дека и дома сте го склопувале. Каде на другом? Го валкам. Го валкам. Меѓутоа сега веќе не, сега е во гаража. Кога веќе редовно го користам, меѓутоа почетоците беа да дома во соба. Колку кило имате? Ако не е тајна. 120. А ве, не сум жена да ги гривам. Издржува велосипедот? Да, да, се среќа. Што како е... што гледате, малце поголем е од стандарден. Да го оставиме велосипедот, поедете седните. Фала. Благодарам што дојдовте и што одвоивте време. Ова е отворено студио. Сакам да прашам, дали е ова хоби или сега може да биде бизнес? Интересно прашање. Тргна како хоби, имав идеја за нешто слично веќе неколку години, со малце посериозни карактеристики, моторно возило мотор, односно електричен мотор, ама откако сватив дека сепак не е играчка да се направи такво нешто, се префалив на велосипед, а предходно бидејќи управував мотор, го продадов за да го направам ова нешто. Ова е... комплетна конструкција со се велосипедот или велосипедот готов го купите? Не, велосипедот е готов го купен. Ова е конверзија на велосипед во електричен велосипед. Мојот дел од работата беше монтирање на, односно инсталација на моторот, на движечкиот дел, потоа да концепирам и да направам, дизајнирам батеријата и сето тоа да го сместам во еден ваков финален производ. А самиот велосипед е купен. Возите ни Скопје, ни... Да, да. И нешто ви забележуваат, ви приговараат? Да бидам искрен, мислам дека затоа што изгледа како велосипед не е премногу забележлив. Да беше некое поголемо превозно средство, ќе беше позабележливо. Вие сте човекот кој го донесе на одреден начин онлайн, дигиталниот маркетинг во Македонија. Господине Христов, дали... ние, како Македонија, развивајќи ова IT индустрија, сваќаме кои се потенцијалите на новите технологии, на новите индустрии, кои и од овде, како аутсорсинг, како автентичен миг, може да зрачат за Европа и Европа кон Македонија? Вака, јас почнав со самостојна работа, значи како приватник, од 2010-2011 година. Во тогаш беа зачетоците на онлайн маркетингот и генерално на тој сегмент од маркетингот во Македонија. Ние покривавме малце поголем концепт, значи дигитален маркетинг, кој што вклучуваше и други дигитални медија, како што се мејл и SMS. Тоа што во тој момент го разговаравме и го зборевме со компаниите, кога го представувавме концептот, и ова денеска што се случува е 180 степени разлика. Во тие моменти ние ги убедувавме, денеска они нас не прашуваат и не молат. Значи, малце се сменија улогите. Тоа значи дека бавно реагираме или бавно се прифаќаат новите модерни современи тенденции? Да, најчесто бизнисите скептично гледаат кон сите маркетинг трошоци, бидејќи они не ги гледаат како инвестиција, туку ги гледаат како трошоци. И генерално слабо ги прифаќаат тие нови технологии и концепти. Меѓутоа, еве, после колку 8-9 години,
комплетно различна слика. Дено, ја прочитав една фрапантна информација дека само 36 компании во Македонија развиле деловна соработка меѓу мрежата за бизнис можности. Значи, таква платформа во Македонија која постои, речи си, не се користи. Тоа значи дека ние не знаеме, не умееме или не сме едуцирани за новите можности и перцепции на современата комуникација и бизнес релациите. Прво, не се доволно информирани компаниите за постоењето на таква бизнес мрежа. Потоа е скептичноста во користењето на истата. И на крај мислам дека е недоволна едукација на собствениците, на менаџерите и кои да е. Теа инаку обединува некои членови by the way, на таа мрежа, имаме воспоставено некои соработки и би им предложил на компаниите поинтензивно да ја користат. Инаку е повикав како креативец во ова сфера на IT. Секогаш кога за ова модерно занимање, ова професија која е високо доходовна, која алиментира висок приход од така речениот нето извоз на памет во Македонија, нели? И сега кога разговараме за Европа, првата реакција домашна е ќе ни отидат експертите. Тоа не е да не им се случи на бугарите, на романците и така натаму. Но дали тој модел ни превладува како логика дека треба да се затвориме, тука треба да ве чуваме вас, наспроти слободно отворениот пазар? О, јас изнаслушав секакви работи во последниот период околу тоа како треба да реагираат и компаниите и државата. Мислам дека не можат ни едни природни текови да се спречат. Движење на или миграција на население постоело од секогаш. Град, село, село, град и така натаму се создаваат мегалополиси. Дури и во држави кои што се развиени, големо, високо развиени држави, повторно има миграција од мали градови во големи градови. Тоа де факто е тоа што ни се случува и на нас во Македонија. Ние сме ништо една шака народ, 2 милиони луѓе, ако не има и толку, кои што посебно во денешно време со сите овие технологии не може да спречите никого ниту да работи, ниту пак да напушти држава, сепак демократско општество сме. Дали ќе се случи екзодус комплетен? Сега не збориме само за високообразованите кадри туку генерално на цело население, тоа зависи многу и од државата. Што се однесува до делот на овој сегмент што е од мој интерес, односно компаниите кои што се во IT, таму веќе се малце други и условите и причините за напуштање на државата. Не се само економски причини, туку има социо и политички причини, а јас ги нарекувам и еколошки. Затоа што пред некое време имаме многу неформални групи на социјалните медиуми, во една од неформалните групи која што е за програмери имаше еден мој ценет колега поставено прашање, кои се причините, зошто вие би напуштиле или зошто сте напуштиле од Македонија? Јас, иако е неформално прашање, го ценам повеќе тој одговор отколку било кое истражување, бидејќи е направено во група во која што членуваат истите тие луѓе и од членови кои што се дел од таа група. И беа интересни податоците, за мене не се изненадувачки, меѓутоа најголемиот дел, односно 40-50% беа лошо здравство, образование, лоши услови за растење на наши деца. Значи, нема врска со економски параметри. Туку има со целокупната состојба во државата, во општеството и во квалитетот на живот што го добиваат. А да не заборавиме, програмерите на снајд индустријата се високо платени најчесто кадри кои што допринесуваат. Највисоко платени просечно во Македонија, но со последните статистички податоци 54.000 е просечна плата во IT индустријата во Македонија, да. Успевате да ги задржите тие што работат во вашата компанија? Се трудиме. Тоа е секојдневна работа со кадри. Имате одредени стимулации, бонуси, усовршување. Сите можни опции секоја стојат на работа, затоа што секој таков кадар е вреден за компанијата. Ако и за државата. Социополитичкиот аспект и економскиот е, да речем, во преден план, колку е мотивација на Запад да ги добиете најновите сознанија, да учествувате во проекти кои имаат деценијски предвидувања и така натаму?
или може да се работи на принципот на некаков аутсорсинг и од Македонија? Сега, да се разбираме, генерално сум против аутсорсингот, меѓутоа е неизбежен за нас како држава. Се уште го немаме достигнато нивото, стадиум на развој, во кој што ние би можеле да се пофалиме со тоа дека вака ќе имаме неколку продукти, неколку производи, неколку компании кои што искочиле надвор, направиле нешто повеќе и ќе може да донесат поголем бенефит од тоа што го носи аутсорсингот. Бидејќи аутсорсингот е релативно ефтина индустрија, сегмент од IT индустријата. Значи, таму добивате одредено барање кое што вие готово креирано барање, кој што вие го преточувате во продукт. Меѓутоа, оној дел кој што носи најголем велју, односно вредност за државата, за компанијата, а тоа е комерцијализацијата на истото. Кога се зобираат медот или парите, тогаш македонски компанији најчесто не учествуваат во тоа. Какво е вашето интимно чувство кое ќе искрирате апликација која на пазарот добива некоја нова и материјална и креативна валоризација? Да ви кажам, јас веќе работам во една компанија од која што почнав и втора која што ја направивме како спин-оф, односно стартап компанија која што веќе 3 години работи успешно во Македонија и во Америка. Пред се таму е регистрирана компанијата, таму тргна целата приказна и чувството кога можете да разговарате и да се представите дека доаѓате од такво парче земја и дека сте креирале таков производ кој што бајдавеј скоро ни беше одобрен патентот, значи патентиран производ во Соединетите Американски држави е неописиво. Едноставно тоа е тоа што треба многу повеќе компанији да го направат. Како расте IT заедницата во Македонија? Прогресивно, стимулативно, профитабилно? За жал, да не се случеше овој одлив на кадри кој што е малце поинтензивен во претходниве 2-3 години, ќе беше прогресивен раст на IT заедницата во Македонија. Имаше навестување дека идеме во многу добар пат, се отворија центри кои што нудеа нешто повеќе. Значи, пред 7-8 години немаше единствен инкубатор, имаше што поддржуваше стартап, нови проекти и така натаму. Сега веќе имате акцелератори, има државни фондови за помош, има акцелератори во близина. Во тоа време ништо не постоеше. Имаше навестување дека одиме навистина прогресивно, меѓутоа сега сме во некоја стагнација, дури не знам како да го наречам момент, кај што се надевам дека ќе биде преломен оваа година и дека повторно ќе оди нагоре, како што треба. Ме радува фактот дека секоја година има огромен број на интересентни студенти кои што се запишуваат на информатичка технологија, на електротехнички факултет и дека тие кадрите допринесат за повторно разгорување на дали е тоа образовен, пазарен тренд или ќе се сочиме со еден правнички синдром кога во еден период, например, пред едно 30 години, по 3000 студенти запишувавме на правен факултет, а денеска судството ни е катастрофа. Дали правиме образование за еднината или правиме образование за македонскиот пазар? Мислам дека едното и другото. Одговорот е дека правиме се како што во моментот налагаат пазарните услови. Односно, во моментот има потреба од IT кадар и факултетот за информатички технологии одлучи дека тој кадар треба да се продуцира. Не само тој, сите факултети исто така. Без разлика на тоа колку е квалитетен, не е квалитетен. Мислам, самите професори зборат дека квалитетот е доста намален, само заради тоа да се запазат или условите да се изгенерираат што е можно повеќе кадри на пазарот на труд. Но дури и таков кадар е добредојден, да бидам искрен, затоа што недостасува. Тој, ако е студентот недоволно спремен, со тек на работа може да научи, да се доедуцира, да стекне некое знаење, искуство и нема да биде врвен програмер, меѓутоа ќе биде квалитетен или, во најмала рака, добар додаток на останатите квалитетни. Дали понекоја сте, да речем, условно фрустрирани како предприемач и како познат IT програмер и така натаму, кога некого ќе оспособите и ќе ви го земат? Ќе го земат и домашните конкуренти, особено светските, на светскиот пазар.
Да бидам искрен, не. Тоа беше на почетокот голема болка. Имав такви неколку турбуленции во работата, кои што поприлично ме афектираа, меѓутоа потоа сватив дека тоа е многу нормален процес, како што конкурентните компании превземаат, така и ние. Истото тоа го правиме за нив. И добро е се додека има кадри кои што ќе можат да настапат да работат. Исто така, со многу од компаниите, јас сум еден од поддржувачите, дури иницијатор на такви случувања, да компаниите кога имаат потреба од кадар, меѓу себе ги позајмуваат програмерите. Не ги одземаат, туки ги позајмуваат, односто се работуваат на истиот тој проект. Дури мислам дека за Македонија единствен излез како држава да се представиме квалитетно е да направиме еден квалитетен кластер од IT компанији со одреден пул на кадар кој што може да се презентира надвор. Бевме на една конференција на која што разговарав со потенцијален клиент, кога ме прашаа, добро, со кав кадар располагате, колку би можеле, каков проект би можеле да сработите? Јас кога кажав, добро, имаме 20 луѓе во фирма кои што би можеле. Одговорот беше во Индија, во истиот момент, да зазвонам на телефон, би добил 200.000 или колку да. Ама Индија го засниваше својот ексклузивен развој, токму на таа филозофија, прво на аутсорсинг на IT компанијата, тоа времето на премиерот Свинк. Сега се враќам, Христоф, на она што ме испровоцира. Со моја кичма и дискус херне, ке можам ово да го возам? Чекаме да не им вртам камера на грб на камерманите, да? Колко е тешко? Околу 30 кила. За вас е лесно, ама за мене не знам дали ќе можам да го кажам. Да. А дали би можел да го возам без некакви потешкоти? Без никакви потешкоти. Значи, можете да го возите. Проблемот е сега моментално што овој велосипед е малце поголем за вашата конструкција. Значи, вие тркалото и целата конструкција на велосипедот треба да биде помал. Меѓутоа, тоа не е проблемот. Адаптацијата на ова што е електровелосипед може да се направи на било која големина на велосипед. Кога прочитав информација за овој иновативен камбек, да речам, на Игор Христоф, се присетив на неодамна пред 6 месеци бев во Загреб и во Света Недела, една населба во близина на Загреб, е малиот и атрактивен погон на Мате Римац, тоа е хрватскиот, да речем, условно Джеймс Бонд, креира брзи автомобили и така натаму. Но оно што тогаш ми остави впечаток, тоа е крупната инвестиција во проектирање и во производство на електрични бајкови. И прво што ми кажа дека е тоа кинески пазар, а за кинескиот пазар, ако не направите 10 милиона, сте никој ништо. Има ли шанса со ова да освоиме некаков поширок регионален пазар, со оглед на тоа дека прилично конкурентно е тоа? Точно, мислам со Римац и неговата приказна, ја знам многу добро. Добро, извините, чека да ме тоа да предугаат, да? Погледете, извините. Дори сум воодушевен, бидејќи тој покажа на сите во регионот дека нешто што сите мислеа претходно дека е невозможно да се направи тука, тој успеа да го направи. Значи, Хрватска никогаш не имало позната по автоиндустрија. Тој креираше возило од нула, електрично возило, пионерски. Са среќа негова имаше подкреба финансиска уште од почеток, што од родители, што од Friends and Family, како викаат Ten Fools. Да. Луѓе кои што веруваа во неговата идеја и го подкрепија, и тоа е сега кај што е. Фирмата е валуирана можеби на 300-400 милиони во моментов. И има соработка со инвестиција, има кинеска, има соработка со Porsche групацијата, односно Volkswagen групацијата. Во однос на велосипедот, јас верувам дека ваков тип на околу велосипедов може да се креира една цела индустрија во Македонија. Значи, сите компоненти кои што во моментот се што ги гледате, се увозни. Кај најдовте акумулатор? Едно време прочитав дека нема тука, или го креиравте, го создадовте, или акумулаторот го направи во соседна Бугарија. Има проблем еден кај во генерален во увозот на литиумски батерии, а тоа има строга контрола во авиотранспортот за литиумски батерии, така да акумулаторот по порачка кај еден пријател во Софија го направи по спецификација која јас ја барав. Како да биде поврзан, кој капацитет и така натаму, а сето тоа тргна од
типот на моторот, контролерот и така натаму што беше избран. Оно што ме прашате дали може да се направи, може да се направи, дури верувам дека во Македонија има и капацитетот, затоа што не е тоа некој комплициран производ да се изработи. Многу од деловите се наоѓаат овдешел, значи ги купувате готови, и тоа еден голем дел како што е рам, по тоа електромоторот дури можеше на времето да се прави во микроприлев ваков мотор. Дури сега мислам дека може. Бидејќи сте онлайн маркетинг менеджер, како им го продадете на граѓаните кои се уште се забудалени да купиме, зборувам и за себе, джип, мотор, а се занимаваме со социопатологија во која настига прекупација, загаден воздух, околина и така натаму. Не верувам дека сум видел повеќе од еден двајца кои би можеле да возат или тротинет електричен или би е електричен мотор. Електричен велосипед. Тротинетите веќе во Скопје се многу честа појава, електрични тротинети, електрични велосипеди не толку, мислам дека цената е, меѓутоа кај љубителите на велосипедизмот тука нема граница во цена. Ја знам колеги, пријатели кои што имаат инвестирано по неколку илјади евра во добар велосипед. Значи кај нив не е проблем продажбата. Како за обичниот граѓанин, едноставно ова троши 0 денари. Значи енергијата кај нас електрична е многу ефтина, дополнително на тоа можете да купите еден сончев колектор кој што исто така не е голема инвестиција и да ви биде буквално цела година бесплатно возење со велосипед. Игор Христов, многу ми беше драго што ве запознав. Јас ќе замолам уште малку да останете во студиото. Сега мислам дека би требало да ни се придружи уште еве го гледам Кочов, додека не се подготвиме во еден трилинг состав, ЕПП и се враќаме назад во студиото, а техника до тогаш да се подготви. Кочов.